Десетина долгогодишни дрвја кои се наоѓаа на тротоарите долж улицата Страшо Пинџур во Тетово денес беа исечени откако општината започна со целосна реконструкција во овој дел од градот. Но овој потек најде на несогласување кај дел од граѓаните. Дрвото е корисно, затоа реков. Не би требало да го уништат. Како воздух ќе дишиме? Пилат ќе стават нови дрва. Ама додека пораснат, ја нема да чекам. Ако ви ги ваѓат, треба да стават да други. Независниот советник Хамди Сулемани од иницијативата Подобро за Тетово смета дека дрвјата не требало да се исечат и бара да се супре сечењето на оние кои остана. Во целиот свет и во европските земји дрвата веќе имаат регистар каде што се регистрираат според квалитетот на дрвото, годините на дрвото и така натаму. Во нашиот град дрвата се сечат секој момент, се надеваме дека ќе се стопираат наредните дрва што треба да се сечат, ќе се земат соодветни мерки за истите и да се постават одма новите дрва кои што го разубаваат овој дел на градот и да не се препознае никако промената која што се случи со Бајлево во ова улица. Градоначалникот Билјалка Сами пак вели дека дрвјата биле отстранети затоа што ги оштетувале тротоарите, пошто ќе бидат заменети со нови и дека тоа било необходно поради целосната реконструкција на улицата. Значи и канализација и водовод и тротуари и да се реновираат и дрвата, да се стават нови дрва кои ќе бидат соодветни на новиот проект, ќе се стават и значи ќе се смени осветлувањето, значи после реконструкцијата овој пат ќе го има најмодерниот изглед. Асфалтот на ова улица беше раскопан уште во октомври минатата година за време на претходната локална власт. Касами најави дека активностите за санација ќе завршат до крајот на јуни.